Добро утро и од мене, пред се честит Рамазан Бајрам на сите кои што го слават, а денеска стартуваме со Дојчо Јовановски, биоенергетичар и автор, со кој што зборуваме за неговата книга за помошта на клиентите, какви се успеси постигнал и како да се пронајде силата, позитивната енергија, надежта. За сето ово продолжение, па затоа останете со наследните минути. Добро утро и добре дојдовте, многу ми е драго што сте ми гостин денеска. Добро утро и добро ве најдов во добро утринско расположение, кога што гледам во студиото позитивна енергија, позитивни луѓе, значи и да го честитам празникот на исламската вероисповед, нека е среќен празникот за многу години, а ние ќе останеме да се дружиме од текот на целата емисија. Така е, спомнав се дека чувствувате позитивна енергија, дали секогаш и приватно кога сте во друштво на луѓе чувствувате каква енергија имаат, дали имаат некоја блокада можеби или негативна енергија? Значи секогаш, пошто ја малце моите сензори работат малце подалеку и повеќе, секогаш се чувствува во близина дали имаш позитивни, мислам негативни луѓе не постојат, меѓутоа постои во нивната енергетска, како да кажам, околина, што се случува таа негативна енергија, што тоа влијае на нив, после тие стануваат како малце по-љути, по-нервозни, по-несмирени, така да секој се чувствува енергијата на луѓето. Може и да поминете некаде во некоја област, каде што ќе ја почувствувате позитивната или негативната енергија која лебде во воздухот. Така да секојаш е, значи таа позитивна и негативна енергија секаде е чувствителна. Да, вие дури велите дека негативната енергија во човекот, нели не постои некаде на друго место, туку во самите нас, а како да се пронајде пак позитивната енергија, каде не изеде ја најдеме? Секојаш, значи, дружбата со позитивни луѓе може ќе те направат позитивен човек да бидеш. Негативната енергија, значи, треба да се потрудиме да ја искорениме од самите себе. Ако ја искорениме таа негативна енергија од самите нас, онда стануваме многу почувство, имаме чувство на подобар живот, поенергични во работата, значи секоја работа ја работиш со љубов, ја работиш, значи едноставно ти е многу полесно. Во колку имаш негативна енергија и си со набојна негативна енергија, работата не ти оди баш онака како што сакаш и посакуваш. Значи секогаш влегуваш од грешка во грешка. Така, но можеби луѓето некогаш и не сакајќи, нели се соочуваат со негативни настани, околности, ситуации, личности, па и тоа им влија и можеби се затвораат во себе после тоа. Да, секогаш е тоа не сакајќи. Значи ние никогаш не сакаме да бидеме негативни или во смисла да имаме во себе негативна енергија, меѓутоа тоа самата околина, самото живење можеби ќе не донесе до таму ако дозволиме. Така, како сте пак вие? Како се чувствувате и денеска, и периодов воопшто? Што е она што вам ви влие на вашето расположение? Дали секогаш успевате да го задржите ведриот дух? Јас секогаш успевам да го задржам она што е мое. Значи ја успевам да го задржам со тоа што секогаш на работите гледам позитивно. И ако има нека негативно нешто, значи и тоа е од полза што треба да го разбереш, да го прифатиш и тоа да го претвориш во позитивно. Значи ако почнеш да размислуваш на негативни ствари, онда стануваш негативен и не можеш да го сработиш она што сакаш да го сработиш, сакаш да го видиш, да го научиш и така натака. Така, значи има начини како да се оградиме или заштитиме? Има многу начини како да се заштитиме таа негативна енергија. Со добра мисла секогаш можеш да победиш. Така, може ли сами да си помогнеме со биоенергија, бидејќи вие нели тоа го работите со години, па дали сами на себе си понекогаш си влијаете? По потреба да. Значи можам сам себе да си помогнам, оноку колку што можам. Кога не можам, веќе тука е медицината. Така да никој пат не е прекината таа врска медицина алтернатива. Да, не мора да биде воопшто исклучено. Во никој случај. Да. Како и кога ја откривте вашата дарба? Можам слободно да речам дека е дарба. Вака, значи таа постои, значи уште од малку кога сум. Меѓутоа тогаш не сум знаел што се случува. Знам дека нешто се случува, меѓутоа не сум знаел што се случува. Се до денот кога не почнав да работам. Значи јас станав од спиење и почнав да работам. Мислам тоа е една приказна каде што јас во почетокот бев збунет и не знаев
што се случува, меѓутоа се случи, можам и да раскажам ако... Да, слободно. Многу ме интересира самиот почеток и ете и како мал, што е она што сте го чувствувале, а не сте биле свесен? Мислам, кога сум одел во училиште, Ја што сум можел да направам, другите не можеле. Ја ако, да речеме, кога се предава лекција на час, пример, јас ја следам, едноставно сето тоа веќе го знам. Додека ја следам лекцијата и знам што иде следно после таа лекција. Значи, предавањата ми биле само како еден вовед, меѓутоа другото се сум го знаел. И многу пати дури наставниците, да речеме, за мене знаеле да кажат, па ти каде, како го свати тоа, пошто тогаш ретко беше да можеш книги да си купиш, значи ретко мораше да запишеш она што го имаш, ја не го запишував, едноставно го памтев. И многу пати се случува да знам нешто. Ете, книга ќе ја земам, пример, ја знам целата книга што пишува во неа. Како пречувство, некоја интуиција? Како пречувство, затоа што до сега, да речеме, многу ретко читам книга. Затоа што сакам да читам, меѓутоа кога ќе отворам првата страница и кога ќе го видам насловот, веќе знам што се случува во книгата. Значи ќе го извадам оној текст јас самиот, значи во себе, ќе отворам последната страница да видам дали е тоа вистина што го гледам на првата страница. И за мене целата книга е јасна, така да никош не можам да прочитам книга. Не ви е интересно да ја читате? Баш тоа, не ми е интересно да ја читам. А потоа, кога сте почнале да работите? Наеднаш рековте, кога сте станале едно утро? Вака, значи... Како течело тоа? Тоа течеше вака, значи тоа беше сон. И денеска, значи, тој сон ми е, така ми доаѓа езио, кога го кажувам, меѓутоа, значи, спијам. Сабалето требаше да станам, значи, за на работа. Тогаш каде работевте? Во геолошки завод. Така? Геохидропроект тогаш работев. И се будам, мислам, спијам и во сонот сонувам, се наоѓам кај Свети Пантелеймон, манастир, тоа е Кочанско. Таму. Се наоѓам во сонот таму, тоа било некој собир. Имало, значи на тој ден имало собир таму, се наоѓам јас со мојата фамилија, шетаме така огромен простор, ливади, убаво. Во еден момент, значи, некои луѓе плачат, некои се веселат, на некој дел има музика, кај што луѓето се веселат така. И во еден момент, како што се движиме така и разговараме, како сега го гледам тоа, и чувствувам глас, слушам глас, она длабок глас. И вика, дојче, овој народ има да го лекуваш. Ја, како не, ја ќе го лекувам. Онака си помисли, викам, ја ќе го лекувам. И одам уште неколку чекори понатака, кога вториот пат го слушам гласот, значи дојче, вика, овој народ има да го лекуваш, и она над мене као да надвиснува една рака и ми дојде ладно. Она како ладен бран ми дојде. И ја така се стресов, викам, и како не, ја ќе го лекувам, и се насмеа во сонот. Сум се насмеал. И се разбудив. И супругата моја вика, абе дојче, што смешно сонуваше? Викам, ништо, знаеш, не го кажав сонот, пошто веќе беше време да станам за на работа. Станав, се спремав, отидов на работа. Заврши со работата, 3 часот, пошто близко ми е тука работата беше. Се враќам дома и кога влегувам тука во влезот на кај мене, гледам луѓе. Се собрал, луѓе си стојат така. И сега поминувам меѓу нив и кажав добар ден од култура. И добар ден и сите. И сега почнам да слушам позади тие што веќе ги одминувам. Он вика, како не вика, го видов ја вика. На сон вика, он вика, истиот вика, како што го видов. И си продолжив се, као да не ги слушам, влегов дома, добар ден. И на сопругата викам, што овој народ надвор, што прават? Не знам, вика, прашај ги, тебе те чекаат, вика. Вас ме барат. И ја, што сум направил сега, вика. И излегов. И првите што беа тука, некаде 8-10 луѓе може да имаше, првите што беа тука, и викам, кажете што е работа. И од нив 20 мажи и жена беа од Делчев, Берово некаде, од тој дел. И вика, извади едно ливче, вика, дојче, ти си, јас сум, вика. Дојче, така ме запишеле на ливчето. Епа, вика, вака, вика, сакаш смеени се, сакаш прајне будали, ки ти кажеме зашто сме дојдени. Кажете, и извадија 2 икони. Кузман и Дамјан, као сега се сеќавам.
И вика, овие икони, значи, они сонувале сон пред 40 дена, колку треба да стојат тие во црква. Овие икони да ги однесеме во црква, да ги осветеме и на денешен ден да ти ги донесеме. Ни порано, ни покасно, него точно на денешен ден. Добро, и сега не знам што понатака со луѓето. Добро, и па вика, така сонуваме дека тука лекот кај тебе ќе го најдеме. Добро, и влегувам, викам, ај влезете внатре. Пошто се уште немав таа просторија што ја имам сега, влегував внатре, сопругата на човекот седна на кревет, овој му стави столче, викам, седнете тука и сега не знам што да му правам. И како што стоев едно време и почнаа рацеја да шетаат. И му кажам, тоа тука се случува, тоа ти е. И сопругата таму вика, нели ти рекол дека човекот се знае? Да. На него му кажа, вика, нели ти рекол дека се знае? И му го прашам, така ли? Така е, вика, еве, секако што ми кажа, се е така. Добро. И ништо, завршив со него, стана сопругата него, седна, направи. И со неа истото? И со неа истото го направи, кажа, абе, знам, вика, ја те видов на сонот, вика, и сонот мене ми кажа дека ти ќе ми помогнеш и се ќе ми кажеш што ми е. Добро. Излегува, тија излегува, влегува следните и така почнавте всушност. И така почнав да работам со луѓе. Најинтересно беше што во сите тие имаше едни од Струга Подмолје, мислам дека се беа. Жена беше сама. И ми вика, ја те сонував тебе, вика, мора да ми помогнеш, вика, за сопругот. Кажете, вика, мене ми го испуштија од болница, вика, да си почине дома. Пошто веќе медицинскиот дел завршиле, толку од него било, да си го однесам дома и да ми починам, вика, ама на сон ти ми дојде, вика, и сега дојдов кај тебе со обрат. Добро, и кај човекот? Вика, он не е подвижен, вика, леже во кревет, кај сестра ми го однесов. Добро. Кај е? Тука во близина. Викам, добро, ќе дојдам таму. Завршив со сите луѓе што беше, ги испратив. Што се случува, не знам. Отидов кај жена, човекот лежеше на кревет. Мислам, дори не се чувствуваше неговото дишење. Толку што беше ослабнат веќе. Нозете потечени, целиот потечен. И вика, не јаде, вика, веќе. Со цевче му дават водичка помалце. Викам, добро. И сега го гледам, му направив што му направив. Не знам и јас што му направив. И ништо, си отидов. Викам, утре пак ќе поминам. И си отидов. Следниот ден одам на работа. Завршив со работа, се враќам, одам дома кај луѓето, попатно ми беше, се качам на спрат горе, во станот, и човекот седе на кревет. Истиот тој човек. И неговата супруга вика, вика, јадеше они супа, јадеше денеска, што не јадел, вика, со месеци, вика, беше. Добро. Направив што требаше да направив, си отидов. Следниот пат, викам, пак ќе поминам. Го гледам, вика, почна човекот да оживува, да станува. Да. Следниот ден стигнувам до зградата кај што треба да влезам. Вика, јас сум тука. Добар ден, вика, јас сум тука. Он седнал на клупа и ме чека, значи пред зграда. Што ме изненади. Ајде, викам, се качевме горе, му направив терапија, отиде и човекот си отидува после здрав, прав и тераше можда многу повеќе години, 10-15. Отколку што мислеле дека ќе... Од него го испратиле дома да си умре човекот. Да, и да. Целата приказна почна така да јас секојдневно со работа почна луѓе да не... Колку години веќе го работите ова? Па само 30 години. Само 30 години. Само 30 години. Веќе 3 децени. Сте имале ли некој најтежок случај, некој што го паметите, каде што најмногу сте успеале да помогнете? Секој пат има лесни и тешки случаи, за мене сите се случаи кај што може само гледам да помогнам. Колку и да е тежок, мислам, ќе пробам да му помогнам. Меѓутоа до сега, фала на Господ, имало добри успеси. Во книгата исто опишувате доста ситуации, случаи со различни пациенти, со различни заболувања каде што сте помогнале, кога немале помош од друга страна, и таму велите исто дека е битно да не се подейства на алкохол и некои јаки лекарства. Што друго може да одмогне на терапијата? Значи, подейства на алкохол, ако е, мислам, онда сета терапијата не може да издржи. Значи, тоа ќе трае можда 1 минута кај него терапијата и толку повеќе не може да издржи, може да му се слоше, може и се друго. Подейство на терапија, ако е веќе, тоа са претежно
под тешки антидепресиви. Под антидепресив не е проблем, меѓутоа тешки антидепресиви и долго време користење тој не може да распореди како енергија. Значи неговото тело е толку истоштено да кај нив најмалку се работи. Значи можеш да работиш 5, 10, 15 минути е многу веќе за нив. Значи едно 5 минути толку ќе биде. Значи за почеток. Ако почне да се подобро состојбата, така се зголемува и терапијата. И колку може да трае третманот? Па 5, 10, 15 минути, кај некој може и да трае 20 минути. Меѓутоа сепак зависи од организмот колку брзо ќе ја прифати, ќе ја распореди и ќе ја произведува енергијата. И јас ако му дадам енергија, он ја потроши, онда тамо процесот е малце потежок. А како продолжува да се произведува? Треба ли време да помине? Треба ли повеќе третмани да се направат, повеќе серии? Како повеќе третмани, да, меѓутоа и самиот организам, значи самиот он треба да биде активен за да може таа енергија да произведува. Значи неговиот организам ако го ставам ја во функција, он треба да се потруди сам, значи понатака да продолжува. Јас ќе му помагам докај можам. Меѓутоа и самиот треба да почне да работи на себе. Така, исто третманот може да биде и со контакт и без контакт, но се осеќа во многу ситуации она топлина или енергија од самите дланки, од самите раце баш. Топлината, значи се зависи од организмот. Што има побарување. Значи тоа се спектри на енергија. Да речеме некош температурата може да стигне 40 степени, 50 степени. Толку многу. Ако е потребно, да. Меѓутоа може да речеме ако има температура, претежно со мали дечиња кога ќе дојдат со температура, рацете може да станат и -5. Да. Да, значи многу е различно и никогаш не е правилно да рацете мора да бидат топли. Значи самиот организам во колку е способен да прифати и да приме он како енергија, он ги прима сите оние спектри на енергија што се му потребни на него и прави распоред. Оти некогаш топлината или енергијата ја се контролирам. Да речем контролата на енергија, да речем од 1 до 5, така го класифицирам, меѓутоа значи секогаш се работи на онаа единица на најниски фреквенции за да може организмот да ја прифати како енергија. Меѓутоа сето она што е повишено, тоа се на многу ретки случаи кај што се применува. Меѓутоа значи, али оние организми кај што е најслаба енергијата, најмалку кај што има тогаш со најмала фреквенција се работи кај нив, затоа што он не е способен да прифати она што можам ја да испорачам. Така, дали пак вие се чувствувате после тоа уморно или исцрпено понекогаш? Не, никогаш не се чувствувам уморно или исцрпено. Да речеме, јас сум по 12 сата, некош ми се случувало да стојам на нозе, да бидам на нозе, некош сум имал и по 100 луѓе на ден, што се вика, до сега баш пред некој време гледам, кога сум имал закажување 116 луѓе во еден ден. Во еден ден? Во еден ден и тоа било сабота, баш го запамтив. Сабаля од 7 вечер до 11, 12 и некош ќе се јави некој, ја ќе дојдам, па ти што сакаш, прими ме, сакаш не, и што ќе му правиш, мораш да го прифатиш. Не можете да одбиете, да, не во таа да ситуација. Да. Значи, во почетокот со енергијата беше, да речеме, проблем, пошто не можеше никаде да научам нешто ново, што... Добро. Значи, морав сам да учам сам себе, да си учам сам себе си, значи. Целото, се што ми беше научено, мене ми беше од мојата пракса. Не најдов никаде во ниедна литература кај што можам да прочитам за да применам како енергија, или некаде ако најдев да прочитам дека тоа не ми се допаѓаше и немаше да го прифатам. Значи ја прво морам да го обработам, за да видам дали да го прифатам или не, али такво нешто не најдов никаде. Регулирањето на енергијата морав сам да го направам, затоа што во самиот почеток имав малце проблем, значи знаев и сам себе да си изгорам раците. Стварно? Да си правев леки, да, на раците, и така се фатив дека сам си ги горам раците, не дека нешто друго ми се случува. Дека од нешто друго сте се Да, и после изгорали. читам во едно списание каде што вика во Америка, во некој одредени места, вика ќе се најде човек јагленисан изгорен. И кога читам дека тоа можел да дојде до самозапалување. И така тогаш си го постави прашањето, дојчо малце регулирај, направи нешто. Да. И од тогаш мислам тоа го учев и си го научив. Мислам сам себе си го научив. Дали токму затоа и поради недостаток на таква литература и вие напишавте една книга? Да, ја очекував, значи јас очекував од луѓето што се повозрасни од мене, што биле многу порано, што работеле со оваа работа со биоенергија, меѓутоа сето тоа не напиша никој и затоа ја ова една
книга што ја напишав, малце да објаснам, да кажам на луѓето за што се работи, меѓутоа од книгата не може он да научи дека како да применува како биоенергија, меѓутоа тоа се примери што се случува, што сум работел и како. Да. Планирате и нова книга да планирам за нова книга, објавите? меѓутоа кога ќе стигнам да напишам. Мислам таа е целата во мене, само треба да ја препишам на хартија. Така, ми имавте кажано дека во вашата глава веќе постои. Веќе постои книгата, да, само треба да извадам и да ја препишам. Да. А доаѓаат ли кај вас и луѓе, пациенти, да ги наречеме, кои што на почеток се скептици, кои што имаат проблем да поверуваат во тоа што го работите, па после тоа почнуваат да се отвораат и за такво вид на помош? Да, не се љутам, да речеме, кога ќе дојде, ќе каже, јас не верувам, ама значи нема друго чаре освен да проба. Викам, не е проблем, нема што да се љутам, јас нема и ќе направам, мислам, прво што би рекол, ја го правам на скенирање на човекот, на човечкото тело, за да видам каква му е состојбата. Да видам неговото примање како енергија. Он дава во почетокот дава отпор, бидејќи со тоа што он така се ограничил себе си, дека на него ништо не може да му помогне и толку е. Он е затворен веќе, значи на него ништо не му помогнало и толку. И откако ќе направам ја она што мислам да го направам, откако ќе најдам оние точки до кај што ќе стигне до неговиот проблем, ќе му направам терапија, тој кога ќе стане и кога ќе биде свесен дека кај него состојбата се сменила 20, 30, 50%, он веќе верува. И он ќе дојде и следниот пат, може би пред мене ме чека пред врата. Така да, значи секој си го бара чарето. Кој го бара и ќе го најде. Дали кај мене или некаде во природата, во медицината или било каде, секој пат треба да си го бара чарето. Така, а дали сте имале искуства, да речеме, каде што после подолго време се почувствувале првичните промени, или секогаш мислите дека од првиот третман веќе може да се почувствува нешто? Зависи од време траењето на болеста, од одржаноста на организмот и како е третиран. Значи, некогаш се чувствува, да речем, промените се чувствуваат уште во истиот момент или во истиот ден. Некогаш се чувствува, да речем, после неколку терапии. Некогаш се чувствува, да речеме, ќе направиме 5-10 терапии, па ќе оставиме една мала пауза, да видиме тоа што е сработено, значи организмот да го прифати или да го отврди, да видиме како ќе се однесува. После понатака може да се продолжи уште неколку третмани за да се заврши целиот оној процес што е почнал. Али се зависи од самото одржување на телото и организмот. Така, доаѓаат кај вас и луѓе кои што се без некои одредени болести, диагнози или физички заболувања, туку едноставно за добро расположение или да се почувствуваат психички подобро? Да, такви имам секојдневно, речиси, кои што сакаат едноставно да се освежат, така речено, рестарт да се направи на организмот, бидејќи денеска е бурно времето на живење, се сме во некои трки, се во некоја работа, и кога веќе ќе се премори организмот, кога веќе ќе се исцрпи, значи он е енергетски или има енергија во себе, меѓутоа се е таа изблокирана од разни причини. И кога ќе се направи рестарт на организмот, значи ќе се направи еден третман со биоенергија, он веќе се чувствува освежен, значи побуда на неговата енергија што има во себе. Можеби он не му е проблем енергијата, него заспана енергија или едноставно блокирана. Така, успевате да им ја вратите и силата, и надежта, доколку не постои, доколку... Да, многу пати се случува и тоа, изгубена надеж. И кога ќе се врати, и кога ќе почне да функционира, веќе он е надежен, значи он веќе продолжува и понатака, онаму кај што застана. Може би неговиот застој траел година, 2 и 3 може. Али сега кога ќе се направи третман, он веќе продолжува и понатака, значи он се свестува каде е. И какви се коментари добивате од луѓето? За сите овие неверојатни, нели, од први неверојатно, но после веќе се веројатно. Мислам, мене тоа не ми изненадува коментарите, пошто ја веќе сум, како што ви кажа, веќе 30 години во оваа работа, така да за мене е едноставно, меѓутоа за нив е големо чудо. Некои го сматраат за чудо, некои не знаат, вика, не знам што ми направи, знаеш, па толку се чувствувам убаво и сето, меѓутоа за мене се е едноставно. Човечки е, да. Така. И човечки да се помогне, нели, сподели? Секогаш. Пред самиот крај би ве прашала и околу возраста, бидејќи спомнавте дека одат и деца, што значи нема ограничување на години, возраст на луѓе кои што може да се обратат кај вас? Нема ограничување. Значи, сега зависно од проблемот. Значи, зависно од проблемот, да речеме од дете,
па до највозрастни, сега највозрастни може и 100 години да биде. Меѓутоа зависи од неговата состојба и од проблемот што го има. Едино што не смее да се работат луѓе, да речеме, што имаат тромбоза или со сериозни срцеви мани, срцеви заболувања, срцеви операции правено. Тоа се луѓе што не смее да се третират. Мислам и така нека го разберат ова, дека апсолутно, ако во него има тромбоза, да не смее да се третира. Затоа што тромбот може да се откачи, пошто како енергија е многу брза, може да се откачи и да отиде онамо кај што не треба. Така е. Да, и да направиме проблем. Ви благодарам многу за овие совети и верувам дека и на публиката им разјаснивте многу работи и се надам дека ќе се видиме повторно во некој ново издание со нова позитивна енергија. Ви благодарам пред се на поканата. Благодарам на Сител телевизија, на екипата на Сител телевизија, што возможија, значи, да го презентираме она што го знаеме и што го умееме во нашиот живот. Така е, благодарам и вам што одвоивте време. Ние се гледаме повторно, а продолжуваме со музика со Давид Темелков и Алелуја. Уживајте и останете на Сител телевизија.